Синоќа во салата на Народниот театар во Битола се одржа уште еден музички настан во рамките на програмата за одбележување на 4 ноември денот на ослободувањето на градот. Пред публиката, по повеќе од една деценија, настапи Битолскиот симфониски оркестар. На програмата беа изведени дела од Бетовен, Шуберт, Хајден и Елгар, а покрај битолските музичари, оркестарот беше надополнет со изведувачи од Србија. Како солист на виолончело настапи Милтијадис Касарас од Грција. На концертот присуствуваше градоначалникот на Општина Битола Тони Конјановски, како и генералниот конзул на Грција во Битола Александрос Видурис.